На 137 работени во јавното предпријатие ИСАР со работен стаж од 10, 15 и 20 години, денес им беа доделени признани и пригодни подароци за нивниот несебичен придонес во работењето во ова јавно предпријатие. Овие вработени во својот работен век имаа направено и вложено многу труд за поубав и почист град, а ваквата традиција ние и понатаму ќе ја негуваме, вели директорот Ангел Бојаджиев. Овие луѓе заслужуваат една мала скромност, една мала почит, да им се одаде за нивното долгогодишно работење. Некако во социализмот, нели, меѓутоа слично, треба да се има неваква традиција, да луѓето знаат со, преку тој скромен поклон кој што ќе го добијат и што ќе го имат, дека макотрпно работеле, го заслужиле и да се подсетат во некое време да даде Господ овие луѓе сите да дочекат и пензија и во некое идно време да се присетуваат на тоа како работеле, како е земале наградата. За своето 10-годишно работење како администратор за обработка на судски предмети во Штипски ИСР Марина Герасимова беше една од вработените која доби признание како награда за својот минат труд. За тие 10 години работа, значи многу работа, многу труд, многу вложување, секако заслужни се и мојата фамилија, заслужни се и моите драги ценети шефови, да ги поздравам. И секако целиот тим на јавното предпријатие, раководено начело со директорот Ангел Бојаджиев. Својот работен стаж од 15 години Миланчо Дрмов во ова јавно предпријатие го започнал во 2002 година како технички директор. Првото работно место во јавното предпријатие ми беше технички директор. Бев 9 години технички директор, сега сум раководител на водоснабдителни објекти. За овие 15 години мислам дека со мојата работа дадо допринос за развој и унапредување на работата во предпријатието. Вработените пак со 20 годишен стаж во преостанатиот работен век имаат за цел уште повеќе да се вложат себе си за Штипјани да се гордеат со својот град. Јас сум изгледал тие најстарите, што слават 20 години, значи од 97-ма, заклучи со 2017-та, сите кажа дека се возбудени, дека е мубаво. Јас кажам дека многу работа, многу труд и допрва не чека многу работа и труд во овој град. Така да ги поздравам во оваа прилика сите мои колеги, бивши и тие што се во пензија. Еве еден поздрав од јавното предпријатие до нив. И на сегашните колеги, посакувам на сите да дочекаат 20 години, 30, па и 40. Ова е трета година поред јавното предпријатие ИСАР да доделува признание на вработените за непрекинато работење. Осем признанија пред нова година ИСАР по трет пат ги награди и најдобрите работници.